Ние сме за покачување на минималната плата. Морам да напоменам дека секако со усогласувањето во март ќе се покачи минималната плата, но за останатиот дел од покачувањето, нашето барање како предлог мерка беше од 600 денари до 6000 денари придонесите, социјалните придонеси да бидат ослободени, со тоа што и работодавачите, меѓутоа исто така и владата може да помогне во насока на зголемување на платите на работниците и нормално зајакнување на животниот стандард. Сепак, како здружение на работодавачи, како конфедерација, сметаме дека треба да ги застапуваме интересите на сите работодавачи, особено на самостојните вршители на дејност, новите претприемачи, занаетчиите, кои имаат потешкотии да обезбедат сигурни приходи, за да можат да одвојат зголемени давачки по основ на плати и социјални придонеси. Одговорно тврдам, многу мал број на компании знаат што е продуктивност. Одговорно тврдам дека се користи како флоскула продуктивноста како изговор за зголемување на минималната плата и одговорно тврдам и го поднесувам целиот ризик дека работодавачите не знаат, ама мора да научат што значи продуктивност и мерење на продуктивност.